Со проектот под наслов «Зелена енергија за подобра иднина» се реализираше реконструкцијата на кровната конструкција и поставување на фотоволтаични панели во детската градинка Вера Циревири Трена во Штип. Овој проект е од особено значење за градинката, бидејќи придонесува за промовирање на зелената агенда, посочи градоначалникот Иван Јорданов. Реконструкцијата на кровната конструкција и поставувањето на фотоволтаичните панели со кои што ќе се овозможи заштеда на електрична енергија, промовирање на зелената агенда и нормално реконструкција на кровот кој што ќе овозможи во следна фаза реконструкција и на внатрешноста од самата детска градинка и подобрување на условите на сите дечиња кои што се згрижени во рамки на оваа детска градинка. Со поставувањето на фотоволтаичните панели се придонесува за заштита на околината, а со тоа се подобрува енергетската ефикасност, вели словенскиот амбасадор Плескјар. Проектот во себе предвидува едукативен дел во областа на штедењето на енергијата. Сваро ми драго да данас сме овде завршили овај битен проект за општина Штип и за општина Штип и за вашата градинка овде. Значи важно е затоа што поставувањето на фотоволтаичните панели најпрво ќе придонесеме за заштита на нашата околина и енергетската ефикасност, како и намалувањето на трошоците на самата градинка. Исто така, од друга страна, овој проект го опфаќа едукативниот дел за начините за чување на природата и штедење на енергијата на ниво на општина и на ниво на вашата држава. И како овој штедити енергија. Директорката Ангеличкова посочи дека овој проект е од големо значење за градинката, бидејќи благодарејќи на поставувањето на фотоволтаичните панели дошло до намалување на сметката за електрична енергија на градинката. Словенската амбасада несебично даде голем придонес за промена на кровот и кровната конструкција и поставувањето на фотоволтаиците. Ние како детска градинка сме многу благодарни, се надеваме дека заедничката соработка ќе продолжи, затоа што верувајте, промената е од многу битен фактор ни представуваше и поставувањето на фотоволтаиците ние намали електричната сметката за електрична енергија на за рапидно ниво. Градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов, како и директорката на градинката Иван Ангеличкова, се надева дека ваквите соработки ќе продолжат во иднина. Проектот е кофинансиран од страна на Република Словенија преку Центарот за меѓународна соработка и развој.